Денешното остварување на демократското право на глас за лицата позитивни на COVID-19 и оние во изолација се реализираше од страна на два медицински тима претходно обучени за оваа работа и со запазување на мерките и протоколите за заштита од ширење на корона пандемијата. Од 12 пријавени лица, едниот тим има 8 лица, а вториот 4. Гласањето се одвиваше во домовите на пријавените лица, бидејќи истите имаат решение со кое не смеат да ги напуштат нивните домови заради предпазливост од ширење на пандемијата. 8 лица имам на мојот список кои денес треба да гласат во домашни услови. Имајќи го предвид и нашето искуство со секојдневната работа, мислам дека ќе помине се во најдобар ред. Официјална изјава од Обштинската изборна комисија Штип пристигна со тоа што од 12 пријавени ковид позитивни лица и лица во изолација, реализацијата е 100%, односно гласале сите 12.